Екипата на Текстилец Угода сезоната во Првата ракометна лига ја заврши на шестото место, со што тимот од Штип заокружи успешна сезона. Текстилец Угода сезоната ја заврши и со двајца најдобри стрелци во топ 10 листата. Најдобар стрелец во лигата е Ади Салиу. Ракометорот на Јехона постигна фантастични 223 гола. Втор најдобар стрелец беше ракометорот на Шампион Давид Јовчевски со 209 гола, а пак Илија Пејковски, кој го носи дресот на Партизан, има 197 гола. На четвртото место на листата на најдобри стрелци заврши Даниел Адоновски, кој за Младост од Богданци имаше 177 реализации. Христијан Ристевски за екипата на Преспа од Ресен постигна 168 гола за пети најдобар стрелец. На шестото и седмото место се ракометарите на Текстилец Угода, Јован Атанасовски и Филип Џинис, кои постигнаа по 160 погодоци, со што Атанасовски овие погодоци ги постигна на 22 меча, а Џинис на 23 натпревари. Па просекот на Атанасовски е подобар, односно 7,27 по меч, а на Џинис е нешто под 7 по меч. На осмото место заврши Ѓорги Орешков, кој за Вардар Неготино имаше 147 погодоци, девети најдобар стрелец е Лазар Адамови, кој за тимот од Богданци има 140 погодоци, а пак Немања Џигеровски најдобар стрелец за Шампионот Мулти Есен со 138 гола, за десети најдобар стрелец во Првата ракометна лига.